Јас, Мирослав Стојановски, пронашен началник на Генералштабот на армијата на Република Македонија, сега советник во Министерството за одбрана, имав единствена можност да присуствувам на теоретски и практичен дел за освежување на знаењата за учесниците во Собракио, поврзани со практични теоретски знаења за давање на прва помош. Ова тематика и ова проблематика е исклучително големо значение пред се за возачите, меѓутоа и другите учесници во Собракио, бидејќи се случуваат ситуации и настани каде што многу луѓе заради своето незнаење и својата неподготвеност придонесуваат да настануваат последици по животот и здравјето на учесниците во Собракио. Се надавам и очекувам дека сите оние кои учествуваат во кампањата и кои се присутни на оваквите настани, не само заради својата едукација и освежување на знаење, туку и сите оние други кои се заедно со нив во секојдневниот живот, делот настани поврзани со Собракио, дека ќе бидат во можност подобро да се справуваат со ситуациите каде што треба да се даде прва помош на настраданите во совлекените несгоди. Твоето незнаење чини живот.